Значи прво да ви кажам веднаш дека добивме одлична оценка, дека тој систем го развиваме, дека тој живее и мислам дека беше големо задоволството кај и присутните од Словенскиот институт за квалитет, кога објаснивме кои се придобивките од минатиот пат до денес. Значи, покрај тоа што неколку општини, меѓу кои се разбира, меѓу најпрвите беше и општина Битола, добивме повеќе надлежности, како што е, например, Законот за легализирање на нелегално изградените градби, кои што го работиме сите, и се разбира, Општина Битола беше во пакетот 8 општини, кое што исто така во најпрвите доби надлежност за управување со градежното земјиште. Бидејќи сето тоа е вклопено во овој систем, мислам дека беше големо задоволство на каков начин целата постапка ја спроведува Општина Битола. ИСО сертификатот 9001-2008 е потврден.